Власта молчи, институциите и правосудството се прават како ништо да не се случило, додека јавноста и правната фела вријат, а Бази чека до вторник за да седне во фотелијата и посе нема намера да се откаже и покрај политичкиот товар што го носи како личност, но и скандалозниот начин на кој што беше избран. Експертите предупредуваат кога тогаш некој ќе сноси одговорност, не само политичка, туку и казнена. Доследно да се држи до законот, затоа што, како што видовме во поранешни случаи, што не било порано практика, доаѓа време веќе на одговорност, не само политичка, туку и казнена, кривична одговорност, на се повисоки и повисоки скалива на вршење на државните функции. Критериумите за избор на шеф на обвинителството за организиран вели академик Камбовски треба да се развијат, законо да се допрецизира, пред се ако се процени ова искуство како негативно. Политизацијата на институциите мора да запре. Човекот што е избран, законито, совесно да си ја врши својата функција, затоа што сите институции во наредниот период ќе бидат сериозно обсервирани, дали ја остварува својата функција и одговорност на законит начин или не. Мислам дека конечно треба се разбере дека доаѓа крајот на политичката арбитрерност, на бесот на политичките партии. Самиот начин како избрана Бази е полно со пропусти, од нетранспарентност до сомневања за политичко влијание. Блупринт групата забележува дека имаше пропусти во текот на постапката за избор на основен јавен обвинител на основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Имено, процесот на избор беше недоволно транспарентен, па за четирите кандидати недостасуваа податоци за професионалната кариера. Јавноста, а посебно стручната јавност, немаше можност да се запознае со предлог програмата на кандидатите што би влијало доверба во процесот, а би влијаело на доверба во институцијата. Ова е особено важно ако се земе во предвид дека станува збор за обвинител кој ќе раководи со основно јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, чии постапки се од висок интерес за јавноста, медиумски се експонирани и значително влијаат врз формирањето на мислењето и довербата на јавноста во обвинителството и судството во целина. Како што објави Алфа, новоизбраниот раководител на организиран е зет на екс-директорот на Инспекторатот за транспорт Руфат Хусеини, кој е вклучен во истрагата на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција за пропустите на надлежните институции во несреќата со автобусот на Беса Транс. Еден ден предходно Алфа објави фотографија на Абази со братот на лидерот на Дуи Фикри Ахмети. Само два часа порано во првата изјава за медиумите, обвинителот тврди дека нема комуникација со никој од партијата на интегративците, а со нивниот лидер може би некога се сретнале, но не го познава. Од друга страна, професори по правни науки и адвокати реагираа дека обвинители гласале без да видат никаква програма или воопшто да го видат Абази, што е скандалозно. Тие дури направија паралела со изборот на екс-шефицата на СЈО Катица Јанава, која заврши неславно во затвор.